Во организација на карате клубот Солидарност во Скопје се одржа 18-тиот меѓународен карате турнир Солидарност Опен 2018. На турнирот зедоа учество повеќе од 500 каратисти од Македонија, Србија и Црна Гора. Кочанското карате се претстави со 11 каратисти, од кои пет од карате клубот Партизан и шест од карате клубот Кочани. Три златни и еден сребрен медал е билансот на каратистите на Партизан, а едно сребро и четири бронзи за каратистите на Кочани. Златни медали кај карате клубот Партизан освоија Ѓорѓи Петров во категорија кадети до 57 килограми, Благоја Тасевски 2005 до 40 килограми, Филип Стојанов, роден 2007 до 40 килограми, а сребрениот медал го освои Антонија Стојанова 2005 до 49 килограми. Кристијан Грозданов, кој настапи во категоријата кадети до 52 килограми, остана без пласман, бидејќи поради повреда на ногата не можеше да го продолжи турнирот. Антонија Стојанова. Од карате клубот Партизан од Кочани. Од клубот Партизан во Кочани и учествував на меѓународниот турнир во Скопје, се вика во Солидарност Опен 2018 година и се обидов, нели, да освојам второ место. Само со една борба го освоив второто место, така што изгубив 1-0 и така дојдов до второ место и ќе продолжам со тренирање и карате и ќе се обидам да освојам прво место. Јас сум Ѓорѓи Петров, од карате клуб Партизан. Вчера учествував на турнир во Скопје. Земав прво место, златен медал. Имав три борби. Многу сум задоволен од трите борби, од ова што го постигнав. Во првата борба се натпреварував со Србин, исто многу добар натпреварувач. Втората со наш противник и во третата исто со Македонец. Силна конкуренција беше? Да, имаше многу силна конкуренција. Следен турнир ќе ми биде за две недели, отприлика, во Софија. Тоа ќе биде Премиер лига, на која ќе учествуваат многу земји. Јас сум Филип Стојанов. Во оваа сабота на турнирот Солидарност Опен го освоив првото место. Јас се борев во борби 11 години минус 40 килограми. Првата борба ја победив со 1-0, втората борба ја победив 2-0, која беше финале. Јас сум Благоја Тасевски од карате клубот Партизан Кочани и се натпреварував на меѓународниот турнир Солидарност Опен, кој се одржа во Скопје, и освоив прво место. Бев директно во финале и се борев против наш натпреварувач, тој беше многу силен и јас го победив 1-0. Во која категорија? Во категорија 2005 до 40 килограми. Кај карате клубот Кочани, сребрениот медал го освои Надица Наунова, 2007 година до 40 килограми, а бронзените Натали Веселиновска, кадети до плус 54 килограми, Љубомир Давитков, јуниори до 76 килограми, Иван Арсов, 2007 до 45 килограми и Илија Охомуш, 2007 до 40 килограми.